Денеска на оваа седница на Советот на општина Струмица пред советниците излегувам со предлог ребаланс на буџетот согласно наметнатите потреби од енергетската криза и од другите ситуации кои што ги имаме потребни за ребалансирање и реалокација на средства од ставка во други ставки во буџетот на општина Струмица заради обезбедување подобри услови за живот на граѓаните. За разлика од сите други општини во државата, општина Струмица има позитивен ребаланс на буџетот, а тоа значи дека не кратиме нито една ставка од капиталните проекти. Тоа значи дека капиталните проекти нема да трпат никакви последици и имаме намалување во делот на шкафчињата за основните училишта, но тоа не значи дека нема да ја реализираме таа ставка, туку тоа значи дека, односно моја идеја, а се надевам дека ќе најде на поддршка од советниците, наместо целото тоа да оди на јавна набавка кон приватните компании, да го произведе средното општинско училиште Никола Карев, каде што имаме паралелка која што може да ги изработи потребните шкафчиња. Дополнително, во време на криза, општината со сопствени средства учествува во изградба на уште еден капитален проект, а тоа е спортската сала после 30 години во Јане Сандански. За таа цел реалоцираме 8,5 милиони денари кон средното општинско училиште Јане Сандански заради нивните потреби за дореализација на спортската сала. Дополнително, она што храбрува и едно од нашите изборни ветувања дека ќе сториме се за да изнаоѓеме начини за страни извори на финансирање за проекти. За речиси 3 пати се зголемува колоната донации во буџетот, односно во најголем дел за Smart Velocity проектот кој што е грант од Европска унија 3 годишен, 750.000 евра, и тоа упатува дека Струмица го има потребниот човечки капацитет за да аплицира и за да добива такви грантови кои што се од интерес на граѓаните, а секако представува мое и изборно ветување на советниците од советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Дополнително, уште една убава точка имаме на дневен ред покрај сите точки, а тоа е одлуката на управен одбор на јавното комунално предпријатие Комуналец од Струмица. Во разговор со директорот и заедно пред Советот излеземе да донесеме одлука за донација за возило за собирање на смет кон граѓаните на општина Босилово. Сметам дека во време на кризи поголемите треба и да помагаат на помалите. Општина Струмица е финансиски една од најстабилните и најрентабилните општини во Македонија и за таа цел ќе изнајдеме начини, ќе помогнеме со возило за смет кое што е во собственост на Комуналец Струмица, да го доделиме на општина Босилово, односно од граѓаните на Струмица за граѓаните на општина Босилово. Само така, кога ќе се обединиме помеѓу нас, ќе бидеме посилни општини и секако посреќни граѓани. Благодарам.